Еден час користење за тренинг ќе чини 750 денари, ако тренингот се одвива под рефлектори, цената ќе биде 1000 денари. Еден час натпревар ќе чини 3000 денари, а ако натпреварот се одвива под рефлектори, сумата ќе биде за 2000 повеќе, односно 5000 денари. Ова е ценовникот за користење на стадионот на Спортскиот центар во Тетово, кој денес беше едногласно изгласан од тетовските советници на денес одржаната 14-та седница. Како што беше кажано, средствата од најмувањето ќе се користат за тековно одржување на стадионот и за одржување на натпревари од посебна важност за општината, како добротворни и слично. На денешната седница советниците ја изгласаа предлог одлуката за усвојување на втор квартален извештај за реализација на општинскиот буџет за првата половина од оваа година. По однос на оваа точка за дискусија се јави Дурим Љума од ДПА, кој рече дека извештајот не е изработен како што треба и дека во иднина бара на седниците кога се расправа за општинскиот буџет да присуствуваат претставници од кабинетот на градоначалничката. Инаку на денешната редовна 14-та седница советниците гласаа и по предлог извештаите за работа на општинските основни и средни училишта, како и за јавната установа Детски градинки Младост за минатата учебна година. Предлог годишните програми за работа на општинските основни и средни училишта, како и за јавната установа Детски градинки Младост за тековната 2014-2015 година исто така беа изгласани од страна на тетовските советници.